Пригледат ќе ова утро станувам во Атлас Центар, место каде што се прават пригледи на Атласот. Атласот е медицински термин за првиот вратан пршлан. Доктор Дејан Бујишик, специјалист ортопед и специјалист за Атлас, кој им објасниме на гледачите накратко што е Атласот, зашто е важен, зашто се важни прегледите и да видат како изгледа самиот тој преглед, за да почесто доаѓаат, да не се плашат од самите тие прегледи. Добро утро. Добро утро. Чест ми е да сум ваш гостин и да разговараме на една вака важна тема како што е Атласот. Верувам дека доста од гледачите не се запознати што значи самиот термин Атлас. Тоа е првиот вратен прешлан, кој што има многу важна улога и тој ја носи практично целата глава и затоа го добил и називот Атлас од старата, нели, од грчката митологија, каде што богот Атлас е носил земјината, целата земја, неговите плеки. Е сега, Атласот, кој што е првиот прешлен, може да го видиме овде на моделот, доста често е во неправилна положба. Таа неправилна положба ќе направи со текот на времето доста симптоми и проблеми. Најчестите проблеми кои што доаѓаат од изместувањето на Атласот се поврзани со неправилната циркулација заради притискањето на атласот на крвните садови и се манифестира како главоболка, вртоглавица, зујење во ушите, замаглување на видот. И втората работа е стегањето на мускулатурата заради неправилната положба на атласот, што ќе доведе до болки во вратот, во целиот рамен појас, трнење на рацете на прстите и болка во целиот грб. Кога е точно време да се дојде на преглед кај Атлас специјалист и како изгледаат самите тие прегледи, но понатаму ќе зборуваме и за третманите? Најдобро е да дојде пред да веќе да се јават болките. Меѓутоа доста од луѓето доаѓаат кога веќе се појавени симптомите и ја имаат целата медицинска документација. Најдобро е да дојдат со сите тие испитувања што се правени, да направиме проверка на атласот, да видиме дали има изместување на положбата на атласот и да видиме што е направено од испитување, па тогаш можеме да кажеме дали корекцијата на положбата на атласот, т.е. правењето на третманот, може да доведе до намалување на тегобите што ги имаат. Како изгледа целиот тој преглед кај Атлас специјалист? Прегледот може со прегледот може да видиме дали има изместување во положбата на атласот. Ова е атласот во неговата нормална големина и најчесто едната страна, левата страна, најчесто тип на изместување, левата страна е малку напред и горе, десно позади и долу. Ние правиме мануелен преглед за да видиме дали постои изместување на атласот. Освен мануелен преглед може да се направат и други снимања кои што ќе ни покажат точно колку степени е изместен атласот. Меѓутоа, мене како атлас специјалист ми е важно дали постои изместување или не, затоа што ако има изместување, многу јасно дека со текот на времето ќе има и ќе се појават и симптоми. После направените прегледи, доколку утврдиме дека има изместување на атласот и дека тоа може да подобри здравствената состојба, го правиме третманот. Третманот се прави со помош на апарат и се прави само еднаш во текот на животот. Затоа што кога ќе го коригираме положбата на атласот, кога ќе биде тој налегнат таму каде што треба да биде во однос на вториот прешлен и во однос на главата, повеќе не може да се измести и нема потреба зошто да се повторува третманот. Какви проблеми имаат нашите граѓани? Имаат ли проблеми со атласот и за какви проблеми станува збор? Да, за жал доста од луѓето имаат симптоми за кои што не може да најдат адекватно, да кажеме, терапија и лечење. Најчестите симптоми со кои што доаѓаат луѓето се главоболки, вртоглавици, болки во вратот, болки во грбот. Со направената документација, сите тие, т.е. испитување, покажуваат дека немаат некоја причина која што може да биде директен причинител за главоболките и вртоглавиците. И најчесто третманот им е со аналгетици, тоа само се смирува болката. Меѓутоа, со коригирањето на положбата на атласот, многу често главоболката, вртоглавиците се намалуваат, а се случува некојаш и да исчезнат. Имаме доста типови на главоболка, повеќе видови на вртоглавица. Не можеме генерално да зборуваме дека нели атласот е секогаш причина, меѓутоа, во голем број на случаевите имаме добри ефекти и резултати од третманот. Зашто доаѓа до само изместување на тој атлас? Најчесто тоа се случува
додека сме мали бебиња, при самото раѓање, кога немаме доволно силна мускулатура и лигаменти да го држат атласот таму каде што треба да биде. Еднаш кога ќе се направи корекцијата на положбата на атласот, сега нели на ваја возраст, тогаш веќе не може да се измести атласот, го држат силни мускули и лигаменти таму каде што треба да биде. Но на сите мои пациенти им кажам дека корекцијата на положбата на атласот е само, да речеме, една алка во целиот синџир од третмани и начин на живот кој што треба да го спроведуваат. Да се коригира положбата на атласот, ќе има ефект на целиот трбетен столб, подобрена циркулација, релаксација на мускулатурата, меѓутоа тоа треба да се подржи со правење вежби, со вежбање, со здрав начин на, на живот, сето тоа само ќе има дополнителни придобивки. Да, токму тоа ќе ва прашав колку спортувањето влијае врз држењето на атласот на неговото место. Бидејќи ако доколку е веќе изместен, тој мора да се врати во првобитната позиција, меѓутоа колку вежбањето и тоа здравиот начин на живот и храната може да доведе до останување на, на местото на атласот таму каде што треба да биде. Многу. И тоа е нешто што треба сите ние да сватиме дека вежбањето и здравиот начин на живот само може да имаме корис од тоа. Секој пациент што ќе дојде за корекција на положбата на атласот добива совет за правење на вежби. Многу често се случува кога ќе се видиме на контролен преглед да кажат пациентите, ми поминаат егобите, јас престан да ги правам вежбите. Не е тоа поентата. Поентата е да се прават долгорочно, за да не се јават други симптоми, други проблеми. Одлични совети, ова нека биде крај на нашиот разговор. Совет до гледачите, редовно да ги прават контролите, кога атласот во прашање, но и да живеат здраво и да спортуваат. Така, ви благодарам за поканата и за гостувањето, што имавме можност да збориме за атласот.